Здраво! Пролетта ни е 5 до 12, а ова е вистински период од годината кога треба да се подготвиме за летното расоблекување. А како да бидеме подготвени ако не да се фрлиме на спортување, за кога ќе дојде вистинското време да имаме што да покажеме? Токму денес се фокусираме на боксот како идеален спорт кога би требало да го оформиме нашето тело. Ова важи и за момчињата и за девојчињата. Започнуваме за кратко. Започнуваме со содржината од првата рубрика за денес Љубов и секс, а во неа ви го презентираме најновото истражување на еден сексолог од Италија, во кое стои дека градите на девојките покажуваат колку тие се добри во кревет. Момчиња, внимателно слушајте. Пиетро Лоренцуни е сексолог од Италија, а тој во своето најново истражување градите на девојките ги споредува со овошки, па според тоа ги одредува и нивните сексуални способности. Во првата категорија според него се девојките со гради како диња, а нив ги споредува со мачки. Ако ги разгалите, ретко ќе одбијат секс, а сакаат и диви момчиња. Мажите пак кои сакаат диви девојки треба да бираат такви кои имаат гради како половина лимон. Тие сакаат голема доза на адреналин. Грейп, жените со вакви гради се далеко од очекувањето на мажите. Може би делуваат секси и заводливо, но се срамежливи. Жените со гради во облик на крушка сакаат секаков тип на секс, а од оние со гради во облик на портокал не очекувајте оган в кревет. Ако сте љубители на цреши и сакате девојки со мали гради кои го имаат обликот на ова овошје, треба да знаете дека се многу забавни и интересни. Продолжуваме понатаму и ние со нашето дружење, а следна е рубриката занимливости. Во некои земји во светот марихуаната легално се продава, а овој тренд го следат и во Колорадо. Со легализацијата на марихуаната во оваа земја, таа стана многу попопуларна. И баш таму е поставен првиот автомат за марихуана, а наскоро се очекуваат и повеќе такви на територијата на Колорадо, па и пошироко каде оваа билка легално се продава. Автоматот е специјализиран за марихуана, нема сокчиња и грицки, а за да добиете пакување, потребна ви е одредена сума на пари и дозвола од доктор. Луѓето малку скептично гледаат на ова, бидејќи многу лесно може да се дојде до марихуаната, но од компанијата Herbal Elements, која е одговорна за неговото поставување, тврдат дека до оваа дрога не може да се дојде туку така. Автоматот е поставен во непосредна близина на амбуланта и марихуаната може да ја купуваат лица регистрирани како медицински корисници. Од компанијата истакнале и дека автоматот ги препознава корисниците со издадениот документ. Лајт вчера беше нагости во боксерскиот клуб Pink Panther. Еве ги нашите импресии. Пролетта е 5 до 12, па со тоа полека треба да го подготвуваме телото за летно разголување. Ако на лето сакате згодно и секси тело, крајно време е на него да почнете да работите сега. За добро градени мускули кои дефинитивно ќе влијаат на самодовербата, денес ви го предлагаме боксот, со што за кратко време имате што да покажете. Нашиот клуб Pink Panther е отворен за сите, значи немаме предрасуди, немаме строго професионално за боксери, значи боксерите, професионалните боксери се термин за нив, меѓутоа клубот е отворен и за секој оној кој што сака малку да се изрелаксира, да потренира и да помине некоја, ајде да кажеме некоја минута повеќе околу да посвети на своето тело, на здравието и рекреацијата. Часовите многу вон поминуваат. Многу сум среќен што сум во овој клуб. Имаме добри пријатели, добри тренери што научат. Супер. Со пезна, со шала, со смеа. За екстра ефект се знае. Тренинг уште од најмала возраст. Мене желото ми се јави кога бев 8 години. Кога ќе пораснем сакам да бидам како Майк Тайсон. Една година. А колку години имаш? 5. Кога пораснам ќе бидам амбулански шампион. Иако многу мина кога е во прашање спортот, боксот го избегнуваат поврзувајќи го со агресија. Сепак, боксерите тврдат дека ова е сосема погрешен став.
боксот пред се представува борба на интелекти. Значи тоа е многу интелигентен спорт што е многу близок и до уметноста, да речеме. Еве кај нас во нашиот клуб имаме еден куп уметници што се занимаваат, значи наши познати дечки од естрадата. Тука ни е еве да речеме гитаристот на No End Петар Чичев, познати од наш типски диджеј Ципи, Антонио Ристиски од бендот Само Тони. Значи сите тие се членови на нашиот клуб, сите се занимаваат со боксот. А се е поврзано едно со друго, значи музиката иде точно, но мора и спортот, нели, да го гледаме во здраво тело, здрав дух. Затоа викаат така. Значи мора пред се и здравето и спортот и кондицијата да гледаме, за да можеме, нели, и со музиката да просперира. Ако е во прашање по врзаноста помеѓу боксерските ракавици и гитарата, како ќе го најдеме на НЗС-то? Па не знам, нема некој големо НЗС, но боксерските ракавици, значи за мене се спорт. Значи не се ништо друго. Кога се во прашање жените, дали ги привлекувате со мускулите кои што можете да ги направите со тренирањето бокс? Па не знам, тоа мислам дека Иле ќе треба да го прашаме. Тој знае. Па не знам колку сакаат мускулисти мажи, но дефинитивно не сакаат нас. За крај само уште еднаш ќе ја потенцираме онаа. Во здраво тело, здрав дух. Затоа не губете време и започнете веднаш со тренинг. За поголем ефект, пред да ја ударите боксерската вреќа, замислете ја на неа фацата на оној кој тој ден најмногу ви одел на живци. И денес за крај ви нудиме предлог филм. Every cop and super in the city is looking for you, Sparks. Денес погледнете го Sparks, филм од 2013 година во траење од час и 37 минути. Зад режисерската палка стоат Тоад Броувс и Кристофер Фолино. Припаѓа на жанрот трилер, акција. Спарк е суперхерој кој ќе мора да се соочи со тоа дека е најозогласениот херој и има нешто што му ја нарушува репутацијата. Proof right there that I was a moron at an early age. All officers report to the corner of 4th and Broadway. She was the type of woman whose first name you instantly wanted to add to your last. I didn't get your name. Sparks. Catchy. And it was a magical time. Reality would soon screw it up. Oh, hello. And goodbye. The search continues tonight for Ian Sparks, who authorities have identified as the Matanza copycat killer. I knew that I failed her. She's better off without me. How come I've never seen you before? It wasn't important for you to see me. I was watching you. I want you to meet some friends of mine. Ова беа подготвените содржини за денес. Утре следете не со нови. Од мене чао.